Викам те. Кој му га даде тој име, бе? Мошки род. Викенд. Не знаеш кад почне, он заврши. Не ни га сетиш. И после па на работа. Морем, мани го не ми го спомнуј тој работу више. О, да ни кажу, прво почна да користу крему за старење. Што има везе тој со сработа, бе? И одма јапа да ти кажу, не се вика крема за старење, него крема против старење. Мрчки, мрчки. За старење. Кажа ти, до туј ми од работу, за старење, сакам до стару и да се пензионирам више. Абе, бегај тамо, тој ти е најсигурен. Пензионер. Се можда нема, пензија има да има. И крај. А и тај групација моментално некако е политички највлијателна, пензионерска. А, добро. Можда си управо. Овдека никој за никога не мари, бе. Друге. Нема кој на телефон да ти се јави. Не, до душе јавлям ми се мене. Од банку рата за кредит не ви е платена. Или кај ќе се јави на пензионери. Ало, добар дан, не искочисте за гласање. Тој ти викам, само пензионер. А банку го спомна, добро, викам те за рату за кредит, ама некад валја идеш и сам пред банкомат да извадиш пара. Ја да изваду пара. Они ми го душу на мене извади, бе, пред ја да изваду пара, бе. И прошли пут, кад ме праша доктор, добро, сак ти што осеќаш, куде те највише боли, ти... Куде осеќаш најголем бол? Што викаш? Па пред банкомат, бе. Абе, кај ќе застану пред тај банкомат, овдека ме пресече. Ненормална бол. Добро, и што ти доктор препоручи? Што ми препоручи? Да смо малко искочиле со жену за некој викенд, ете да прошетамо, да се опуштимо, например, Грчка, Малта, Охрид. А, па добро е тоа, добро. И што решисте со жену? Ке идете? Ке идемо да га сменимо доктора. Не разбира ништо овој наш. Не знам, не ви кажа. Добро ви е препорачија. Слушај, не е лошо да се отиде малко тако и негде на страну. Е, продужен викенд. Викенд. Некако одма ти се продужи живот, бре, вајку. Ја... Собира малце такој паре, собира и имам некој денари, можу негде да отиду. Па што не отидеш? Па ја кажа, имам да отиду, ама немам да седу тамо и после да се врату па овамо. Тој. Викенд. Викенд.